почитувани гледачи, ја следите емисијата ТВ Музеј на О2 телевизија. Овој пат ќе зборуваме за едно од најрепрезентативните и атрактивни изданија во Охрид, Охридската гимназија. Наш и ваш гостин, професор доктор Павле Митрески. Доктор Митрески, оваа зграда што е зад нас изградена пред повеќе од 100 години или во 1908 година, ја изградил Ејуб Садри Беј. Кој е всушност тој и кој бил мотивот да го подигне ова огромно здание во Охрид? Прво да ви кажам, мотивот мој кој е. Јас скоро 70 години живеам овде во Охрид. И во ова близина на гимназискава зграда. Секоја си поставувал прашање во себе, кој е изградил ова монументална зграда која представува ремек дело од архитектурата во Охрид. Незаменливо и секој се воспитува, било охридјанец, било посетител, туриста, не само од Македонија, туку од другите градови. За среќа, ова зграда е сочувана онака, еве сега ја гледам како што била некогаш од почеток. Токму тоа ме предизвикуваше мислата пошто пото да се напише нешто пред се и за ова зграда, а во основа и за гимназионното образование во Охрид и пошироко. Тема која што за Охрид малку е токму за гимназијата пишувано, и јас се решив на некој начин тој проект сам да си го изработам и да прибирам материјали. Вие сте автор на монографијата што излезе по повод 100 годишнината од формирањето и изградбата на гимназијата. Точно е така. Значи, најпрво ги прибрав документите. Архивската граѓа не само во Охрид, во Македонија, туку и пошироко во архивите во Србија. Ги преснивав сите документи кои што во основа одговарат и пишуваат, дават податоци за Охридската гимназија, за ученици, за професори, за проблеми, кој биле, како биле, кога почнала и така натака. Некаде се околу 3000 документи преснимив и јас на свој трошак седнав да напишам и почнав да пишувам. Прво, кога почнав да пишувам, се судрив со еден интересен проблем. Си викам, можно ли е еден турчин со собствени средства, кој најдов документи, да изгради ова зграда? До денес во Македонија не памтам да некој македонец, богат човек, вложи толку пари како турчинов што вложи. И по трагите на тој податок дојдов до интересни сознанија, меѓу кои дека ова зграда почнала да се гради во 1908 година благодарение на турчин, капетан, а после станува и мајор Али Садри Беј од Охрид. Овде живеел во близина на зградава во една куќа до 1910-12 година. Кои биле мотивите да ја изгради оваа зграда? Зошто толку? Тоа е интересна една појава која што мислам е ретка, турчи да изгради вакво здание. Стекнал неговиот татко, стекнал имот во село Елшани, кај Пештани. И тој имот бил доста голем и решил чифликот да го продаде на селани и од тие пари да изгради, он мислил да изгради во основа гимназија за образование на турски офицери, средно образование. А има влијание и Нијази Беј од Ресен, бидејќи тие двајца офицери биле добри пријатели и другари и соработници и по револуционерно движење,
бидејќи Нијази беје раководител на бујната што се од 1908 година намна за Турската револуција, а он е заменик Али Сабри Беј. Он овде раководи на Охридскиот терен, а Нијази беј во Ресен и Битола. Таква една желба да тој го направи, успева имото да го продаде, целиот имот да го продаде, за 5600 и нешто лири. Турски се разбира, тоа е злато, тоа е голема пара. Се собрале 5 души од роднини од тоа село и го купиле имотот, го зеле. И со тие пари доваѓа во општинава караководството овдека, дајте да место да ми обезбедите, и го бара ова место. А ова место било блато, вода. Овде биволи, лево-десно си се капеле, тешко можел да се прејде, треба, вода течела од овдека према студенчишта долу, ко канал бил така некој. И лево-десно успеале да му го дадат. Го добива и тој почнува да гради. За да гради, он бара луѓе стручни, кои што ќе успеат не само материјал да обезбедат, туку и стручно да го обработат овај градежни. Бидејќи ова било блато мочуриште, а се работи за огромна зграда, сигурно дека му требало голема работна сила. И пари веќе обезбедени, и за таа голема зграда ги најмил позната е на тајфа на градежни работници од Левчани, начело со предизумачот Спасе Костојчиновски. Тој обезбедува работници и доваѓа овде, се договараат, ја превземаат работата и почнуваат да градат. 1908 година, со сите дозволи од општината, на општината, а во исто време му обеќа на општината да малку многу знаат охридани, денешното социјално, првата зграда ја изградил и за општината. И во исти стил како што е овдека. Арно Магоруши е таму, денес не може тоа да се виде. Меѓутоа, за возврат им изградил и општинска зграда административна, која станува округ на канцеларија на округот Охридски во одредени временски периоди. Почнал да ја гради. И бидејќи тука е блатливо местото, и дошле до половина зградава и почнала да легни, попуштила земјата, блато. И Сабри Беј и мајсторите се уплашиле. Меѓутоа, остроумниот вевчанец мајсторов му рекол: без брига, ќе најдиме решение, арнома ќе ни треба костење дрва да најдиш, да донесите, јас ќе санирам. И од дрва костени дебели, донесли околу целата и посреди на све, 50, тие 50 сантишов тонале удолу, од двете страни со дрвата ги санира. И станува стабилно. Тоа е некое бетонско, современо за тогашно време решение, али успешно. И после месец дена, ако виделе дека нема движење на темелите и така натака, продолжува се понатаму, се гради скоро 3 години, до 1910 година. Оти тоа здание не било, како сега што има материјали и техника, одело тешко. Така да покривот дошол до, по примерот што иземал слики, не само од Нијази Беј, што е зградана денес музеј во
во Ресен, туку и од други згради слики зел од париската архитектура влијание. Изградена е во француски стил. Да, така да е, тоа е стил таков нова зграда. И и се доваѓа до 910-та година се гради и све. Меѓутоа парите при крај биле и не доваѓа. 900 се води младотурската револуција, тој учествува во неа. Се возат други војни, тоа се 912-та 13-та година балканските војни, да не навлегуваме тие последици имат и за народот, и за неговото семејство, и тој како учесник во балканските војни, на турска се разбира страна и така натака, учесник во младотурската револуција, успешно ја извојуваат, овде големи пари вложуваат за војската турска, за младотурците што биле ангажирани во таа револуционерна борба. Во секој случај, успешен, интелигентен човек. Војните си го направија своето. Прва, втора Балканска војна завршија. Мировни договори, познати се во Македонија и во светот, заштета на македонскиот народ. Доваѓа Првата светска војна 914 година. Пак војни, пак тешки ситуации и за жал пак на македонските простори и овде во Охрид. Така да гимназијата извесен зградава период постои како карабин. Нема средства да се внатре почнале, меѓутоа да се догради не може. И доградбата на гимназијата во етапи оди и внатрешно уредување, и надворешно уредување, согласно економските проблеми и пари што ги добивале после 918 година, бидејќи Македонија дел од Македонија, односно Вардарска Македонија потпадна под српска власт и Охрид потпадна под српска власт и србите превземаат целата иницијатива да се догради зградата. Доградена е, уште ова да кажам, и целосно како што е сега гледаме 1927 година. А во меѓувреме се поправале поедини соби за користење на одредени периоди, али конечниот внатрешен и надворешен изглед е финале 27 година. А копајки по историјата за да ја создадете книгата по 100 годишнината од постоењето на Охридската гимназија, дојдовте и до податоци дека постоел и судски спор помеѓу градителот Сабри Беј и тогашното Министерство за просвета во Кралството Југославија. Точно е. Тој ја се преселува, станува пријател и на Кемал Ататурк. Го превзема него во војската во Анкара. Така да таму веќе станува и до чин мајор, изгледа и поголем чин има добиено, али јас такви податоци не добив. И останува, формира таму и фамилија, се жени, овде не беше жена, формира фамилија, све. И поедини луѓе, бидејќи имотноправните односи, после нова власт, српската власт, кралството на Срби, Хрвати, Словенци, што доваѓа, односно Кралска Југославија, доваѓа, тие имотноправни односи, секој си ги решава. И тој разбра преку свој адвокат, бара пошто пото гимназијата да зградава, да ја добие во своја собственост. Меѓутоа, карабина е направена негова, а другите финансиски средства, внатрешно уредување, почнувајќи апенџерите биле направени меѓу тоа 918 ги растуриле волови, овде се чувало воени коњи, конјушница била домниот спрат и чувале, така да све растурено било за никаде.
И тогаш тој е решил, подбуцнат од некои адвокати, да се тужи. Па негде кај судот, преку Министерството за просвета, се тужи, тој ги бара преку соодветните органи за заштита на правото на оваа зграда. Скоро 8 години се води судски спор. На крај со сведоци, што е симптоматично, од негови луѓе сведочат дека не е градел некој од турците што биле овде комши, а тој мами не е гради тој. И такви имаше сведоци, а тоа е наметното од српската власт. И така да спорот го изгуби. И не го доби. Гимназијата е му пркоси на времето, но и на сите обштествени прилики кои што се случувале во Охрид. Во 1937 година под покривниот простор е опожарен. Поради што било опожарен, како настанал пожарот во подкровието на гимназијата? Во подкровието на гимназијата бил интернат. Учениците од соседните села и општини, и од Дебар, и од Ресен, и од Струга, живееле овде учеле и ги сместиле горе. Интернат бил едноставно. Грејањето било со дрво. Попатно речено, овде кај имал стан и директорот на гимназијата, иначе потекло од Лабуништа, Стојан Крстич, а во исто време и неговиот татко, писателот Анѓелко Крстич. Он е писател од Лабуништа и со него живее тука. Во моментот кога настанува пожар на 6 февруари 1937 година, почнало недека ноќта кон 3-4 сатот да се запаоѓаците горе да се зобријат. Узбунена голема, тога немало аларма како сега што има. Известиле војската, војска дошла што постоела тука и дел и од населението се собрале со кофи, вода, немало толку вода, али во секој случај на брзина и ги известуваат противпожарната единица во Битола. Таа била добро организирана и додека стигнала пожарната единица од Битола, тие веќе собраното население, ноќта до напладне, пожарот го санирале, го згаснале, така да успеале горниот дел само да биде оштетен, другото не. Тоа оштетување траеше, за жал, оние горе украсни, да речам така, како делови што се на зградава, нададени од трите страни, се поништени и изгубени. За сва среќа, пред 10-15 години, 10 години мислам, општината наша и Охридска и други структури, не знам точно кој да не навлегуваме, али важно ја санира и дотера онака како што беше изградена 1908 година. Така да ликот на ова зграда остана оригинален. Тоа е величината. Ја не случајно многу пати инсистирам. И пак ќе инсистирам, кај некој дур сум жив, дур имам прилика нешто да кажам околу Охридскава гимназија, ова зграда треба да ја претворат во музеј. Охрид нема музеј, наречито археолошките предмети, не се знае кај се чуваат, а овдека треба да бидат прекрасно. Поседувате некои документи за Охридската гимназија што ги добивте истражувајќи и пишувајќи ја монографијата? И то како. Имам сите документи невозможно да се искористат.
Меѓутоа, уште негде кај 800 документи не се искористени. А се однесуваат за Охридската гимназија и за овој крај. Јас сите тие материјали ги имам кај себе на еден соодветен начин сместено, меѓутоа не одговарат условите. Јас кажав вам, вие подобро знаете, гимназијата му пркоси на времето. Поминала разни времења, разни окупацијски власти и сепак останала. Тоа значи дека е симбол на македонскиот непокор. Точно е и образованието кое се одигрувало во ова зграда ни со овие децени, ни за овај збек е многу интересен и сложен. Прво да кажам дека прогимназијалното образование, прва имаме некој податок од 1802 година, гимназија се формира во Охрид, трокласна гимназија. Тоа е еден голем почеток, силен за образованието. Знаете, Охрид е центар на славјанската култура и писменост. Тоа е присутно меѓу луѓето, низ вековите. Бараат излези лево, десно, своите деца да ги школуваат, а не да ги пратят во Грција или во Србија или во Бугарија и така натака. Сакаат овде да ги имат. И тоа почнува. И не случајно борбите, политичките борби, нарочито тие коплја се ломат околу образовниот прот. И не случајно, влијанието некаде до 19. век најсилно просветно влијание вршат грците. Преку црквата, преку мисионери и така натака, така да имаме грчко влијание, учење. Меѓу тоа децата ги учеле. И Миладинов предава, братата Миладиновци, Димитар Миладинов и други просветители, да не ги именуваме. Своје влијание и бугарите вршеле. После доваѓа и српско влијание, доваѓа, а после доваѓа и бугарско влијание. Тие се редат како синџири. Кој како е превземал власта и влијанието на големите сили, така добиваат. Еден период од негде кај средината на 19. век, влијанието ги има она што реков грците, меѓутоа пропаѓа. Македонските интелектуалци, учители, под влијание на и руските некои патописци, меѓу кои Виктор Григорович, им кажува, па вие овде македонски се зборувате славенски јазик, на Димитар Миладинов, што правиш ти ово? И тој почнува обдека на македонски јазик и своите ученици и учители другите на славјански македонски јазик, наречје све, почнува да се потребува. Меѓутоа, српското влијание е доста големо од 50-те години 19-тиот век, па наваму до 80-90-те години. Нарочито после Берлинскиот конгрес овде во Македонија, после Берлинскиот конгрес, кога влијанијата се присутни, политички влијанија се присутни и во просветното и територијално определување и завземање, освојување, на борба за освојување на поедини територија од Турската империја, веќе се чувствува големо влијание на бугарите. Бугарското влијание е присутно доста, меѓутоа недека во Охрид во 85-та година свеста кај охридските интелектуалци е толку развиена, силно да тие се борат чисто македонски, охридски говор да се чуваат и во школите го има. Ги имам јас тука забележано во книгата, ако можете видите и на други места, и кој на тој план, Попов, Темко и други, трети раководат најдека во тој период. Арнома, тоа влијание ќе дојде и после
за време на Првата светска војна. Бидејќи гимназијата почнува да работи 1913 година, есента, значи после Балканските војни, први се зема деца кои што имат и 20 и 22 години, ги запишуваат, а овдека не е во ова зграда, туку во училиштето горе, старото училиште, кај што е сега Свети Перилибет црквава. Таму се учат долго време и за време Првата светска војна и после Првата светска војна, додека ова зграда, ако се градела, она што реков пред малку, дека поспрат одели, тие овде се постепено се преселувале. Тука сега се врши влијание на јадниот македонски народ. Србите доваѓат на влад 1913 година. И тие е превземаат политиката српска влијание. Учители нивни ги протеруваат нашите. Не можат. Во гимназијата овде првата гимназија што е формира први клас на гимназијално образование предават и Моша Пијаде, познат уметник, револуционер, историчар на уметноста, една благородна племенита душа, тоа го почествувале учениците. Ја имам и некои белешки за тој случај од поедини ученици во своје време што биле, кажува за тој човек и нацртал недека 90 оригинал фотографии, слики за Охрид и околинава. Меѓутоа, 1917 година, која треба да води, да се враќа назад, негде во возот му ги војска бугарска му ги земи и ден денес не се знае каде е што е. Зборот ми е, значи, српското влијание е присутно до 15-та година. Борбите за, како на филмска лента се редат, борба на борба, окупатор, друг окупатор, доваѓаат бугарите. Се менува ситуација. 1915 до 1918 година бугарска школа се формира, исто гимназијално. Продолжува да се учат, али професори, учители доваѓаат од Бугарија. Нашите образовани луѓе морат прво да научите бугарски јазик, па после ќе бидете учители и така натака. Тој процес трае до 1919 година. Заврши војната. Повторно силно влијание српско. И учители се носат овдека. Во Охрид и во цела Вардарска Македонија, така да српското влијание е присутно преку своите учители, преку својата политика. Меѓутоа, какво било што, во секој случај, луѓето да добијат образование, важно, Охрид станува центар на образовни институции, дел од Западна Македонија, деца што се учеле тука. Во толку години обстојување на Охридската гимназија, сигурно низ неа продефилирале многу ученици кои што понатаму биле и познати, но и многу професори кои што од Република Македонија, кои што исто така биле звучни имиња. Кои македонски дејци поминале низ Охридската гимназија? Охридската гимназија е расадник на голем број македонски интелектуалци. Она важи и меѓу двете светски војни и после 1945 година, па све до годиниве и до денес може да се рече дека Охридската гимназија не само што била строга, него некоја традиција на совесно воспитување и работање на учителски наставничкиот кадар во овај град. Затоа зборува фактор што не случајно од оваа гимназија произлегле многу интелектуалци.
денес се меѓу нас ги нема, биле стана академици, професори на факултети, инженери, познати политичари и така натака. Тоа не е случајно. Тоа е едно влијание, културно, просветно и политичко влијание. Едно треба да се знае, меѓу двете светски војни во Охридскава гимназија, најповеќе влијание меѓу учениците политичко за национално освестување и будење на младите деца имат Чучков од Штип професор и охридјанецот Ѓорѓи Киселинов. Тие се многу зафатени и заангажирани за македонско културно просветно образование. И не случајно тие довадат до судир со своите колеги и затоа се Манев, Чучко Мане е протеран од гимназијата. Исто така и Ѓорѓи Киселинов е протеруван, во Ресен е пренесуван. Тој е и писател и можам да речам еден од основачите на македонската современа граматика. Човек кој што доста судир влегува со српската политика, така да во 40-та година познатиот археолог од Белград Вулич доваѓа тука, во Требенишни испитува и држи предавање пред учениците Демек Србија, овде, као, од најстаро време до денес. А тој му, тој пред учениците излегува доста академиче, доста докторе, зборуваш кои се овдека што биле, тоа се македонци, кршиш јазикот без потреба, никој не те разбираме и настанала гужва, ама тој дошол, ко разбрал, оторесен, дошол тука, така да отпоре еден постои. Дека постои отпор против власта и за време окупацијата 41-44 година, гимназијалците не мируваат. Тие пред се соработувале и за време интелектуалците, гимназијалци меѓу двете светски војни, за време формирањето на престојувањето на студентската колонија, таа има револуционерно поле и порака меѓу македонците. Тоа се студенти на Белградското университет. Тука е Кузман Јосифовски Питу и други, да не ги споменувам, кои се, што се, околу 150 души, а тоа е една маса за тоа време, развиваат и туризам, а и политика и револуционерно движење. А учествуваат и ученици од Охридската гимназија. И нивното влијание 41-ва, па све до 44-та година е присутно. Овде се организира Скојевска организација. Постојат нарочито во 7-ми и 8-ми клас гимназијата. Има деца млади кои што бараат пошто пото, бидејќи револуционерното движење во Дебарца е апла развиено е силно и тие бегаат. Меѓу нив има доста, само да ги прочитам ако може така да се знае и во секој случај. Елена Александрова Гостова, Надежда Петрова Филева, Ѓорѓи Христов Минов, тој е Гоце Митески, Анастас Аритонов Ковачев, тој е Острога, Драгомир Мартинов Блажев, Владимир Христо Стојанов, Драган Миланов Стрезов, Крум Спасител Коркутов, Стефан Петров Джелов и така натака. Тие одат веќе во партизанските единици, влегуваат, а после 44-та година помасовно одат
од овде од гимназијата деца млади кои што со еден голем ентузијазм. Треба да се каже и тоа дека последен за време бугарската окупација последен директор на Охридската гимназија е познат охриѓанец дец кој што били масон, а цело време директор на Охридската гимназија. Е присутен и тој човек оставил трага така културна, не насилство, тоа е Антон Кацкаров. Вие истражувавте Охридската гимназија од незината изградба па се до 1944 година. Што понатаму историјата на гимназијата продолжи? Таа продолжува и ден денес. Од неја произлегуваат многу учени луѓи. Таа има големо влијание во целокупниот живот на Охрид и пошироко. И јас мислам дека како што направи е други гимназии, книги, монографии, Битола, Велес и така натака, треба и Охрид да продолжи вториот дел. Јас го викам втор дел за Охридската гимназија од 44-та година до денес. Ќе видите маса материјали интересни, кои луѓе, писатели, лекари, академици излегле, произлегле, за да се види оти Охридје жариште на култура и на просвета. И ја проект имам дадено, никој не одговара. Било Министерство за образование, било општина, немаме пари, никогаш да немат. Јас све собрав, само печатањето е плати гимназијата, друг е мој труд. Тоа е македонска трагедија. Ви благодарам што бевте со нас. Наш и ваш гостин беше доктор Павле Митрески, историчар со кого зборувавме за едно од најатрактивните здания и најимпресивни згради во Охрид, Охридската гимназија. Имајте пријатна вечер.